спознал пред дека од последното првенствено коло, во меѓувреме Ѓорги Стојилов прави прекршок овде за Слободен удар Саранова, овдека на во последното првенствено коло кој што се одигра пред 3 дена, со оглед дека ова е воредно коло, Шкендија се промовира како нов шампион на Македонија. Останува димата кои екипи